На 23 јуни, градоначалниците на општините што гравитираат околу Осоговските планини, Кочани, Пробиштип, Македонска Каменица, Крива Паланка и Кратово, Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство и Центрите за развој на Источниот и Североисточниот плански регион потпишаа меморандум за соработка кој ќе овозможи користење на средствата од Програмата за рурален развој на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за подготовка на потребната документација за изградба на ски ресорт на Царев врв. Станува збор за капитална инвестиција која во овој момент е препознаена како стратегиски приоритет на државата, но и самото тоа што идниот урбанистички план што треба да се изработи за Царев врв, а опфаќа пет општини и заштитено подрачје, претставува план од државен интерес. Според планирањата, тоа би бил современ и модерен ски центар, кој согласно местоположбата би бил во петте најголеми ски центри на Балканот. Прв претстоен чекор е изработка на ажурирана физибилити студија, која треба да понуди најсоодветни сообраќајни решенија за пристап до ски центарот, со која ќе се определат локации на базните туристички населби, што ќе придонесе да се врати животот во руралните средини. Студијата треба да ги разработи и останатите атрактивности на Осоговските планини и содржини за сите посетители во текот на целата година. Со студијата ќе се дефинира и начинот на поврзување на идниот ски центар на Царев врв со постојните туристички центри Пониква и Калин Камен.